Двајца млади инженери од Универзитетот Гоце Делчев Штип се меѓу добитниците на престижното признание Инженерски прстен 2026, која годинава по 23-ти пат ќе биде доделено на најуспешните дипломирани инженери во земјава. Меѓу наградените се Стефан Спасов од Факултетот за природни и технички науки и Тамара Атанасова од Факултетот за информатика при Универзитетот Гоце Делчев Штип. Што за младите инженери значи ова признание? Ова признание претставува повеќе од награда за академски успех. Тоа е символ на посветеноста, на истрајноста и љубопитноста што ме водеа мене низ годините. И инженерскиот прстен што не ни претставува само признание за она што сме го постигнале, туку и еден вид на потсетник што за одговорноста што си ја носиме, да иновираме, да учиме и да придонесуваме со знаење и со професионалност. За мене ово признание значи инспирација, можност за повеќе мотивација да се надоградувам самата себе си. Свеченото доделување ќе се одржи на 4 септември со почеток во 11 часот на платото пред црквата Свети Климент и Пантелеймон на плаушник во Охрид. На свеченоста, меѓу другите, ќе се обрати и претседателката на Република Македонија Гордана Силјановска Давкова. Инженерски прстен се доделува на најуспешните дипломирани инженери кои со своите резултати во текот на студирањето се издвоиле како најдобри претставници на своите генерации. Годинава признанието ќе биде доделено на 14 млади инженери од повеќе високообразовни институции во земјава.